Географски сме во Европа, ама со власт како во Африка. Време е народот да му даде поддршка на ВМРО-ДПМНЕ и да дојдат позитивните промени во Македонија, порача лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски од годишната конференција на Унијата на млади сили на опозицијската партија. Да, ние географски сме во Европа, но со власт како од Африка. Дојде времето и пензионерите да протестираат затоа што и тие се назадоволни и тоа го прават со право. Ги оставија на питачки стап и ниту еднаш не ги покачија пензиите додека инфлацијата ги изеде нивните примања. Влада е без парица за која власта нема слух. Испрати и порака до оние кои се надеваат и сакаат да постои раздор во ВМРО-ДПМНЕ, вели тоа сценарио нема да го видат. Според него партијата последниве 5 години се кренала од пепелот. Подсети каква била состојбата во 2018 година, а каква е сега. На почетокот од 2018 година, ВМРО-ДПМНЕ, како политичка партија, беше предизвикот, исправен пред незе, да биде прогласена како терористичка организација и избришена од регистарот во кој што функционираше како политичка партија. Со замрзнат имот, со блокирана сметка, меѓународно изолирана, бевме срекни ако походници некои здраво ни направеше. Тоа беше реалноста таа зима 2018 година. Чекор по чекор благодарение на вас, чекор по чекор благодарение на народот, дојдовме до наа двојна победа која што се случи на локалните избори. Испрати порака до политичките ривали, нека прифатат парламентарни избори што побрзо да проверат дали ВМРО-ДПМНЕ е разединета. Ги слушам оние прозивки од СДСМ дека сме биле разединети и со конфликти. Тие кои не смеат ниту името на нивниот поранешен председател да го кажат. Епа, еве, една порака и до нив, и до нивните лакеи, и до сите оние подлизурковци кои што мислат дека ВМРО-ДПМНЕ на овој начин ќе се раздели, ќе се подели. Има еден начин да тестирате и да се соочите со вистината. Ајде на избори. Мицкоски порачи дека уставните измени под овие околности бугарски диктат нема да поминат, а гаранција за тоа биле пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во Македонското собрание.